Здравейте сега, добредов за моето второ видео, зашли към второ бе, сега само ще снимахме едно видео и това беше, мисля нека ти биде кратко, дали 5 минути ке биде, за мой другарка ще поведат на Crossbar Challenge, он ме поведи и това на дубоко ще викаме. Се играме No... Как си каше? Bounce. No Bounce Challenge, не съм играл до сега, затова така не знам. Значи трябва, от прилика ке видите, трябва да шутнеш и топката да не тапне пред да влезе в гол. Кидиме ки играме со моят другар, който е по-добър, бидеки он беше по-добър гол предно на то видео. Се гледаме на предното видео, знаете дека штирахме 3 различни далечини, така и всяки биде, ама ки штираме от по-големи далечини. Ке видите што на видео каква е оваа игра, прв ке штирам от другар, който сега да стане нимен и ке видиме сега кој биде по-добър во оваа игра. Значи сега, како знаете, играме от овде и топка да треба да шутнеш, да иде директно гол без да тапне, пример, тука или таму нема врска. Во минатиот челендж от тука негде штирахме по-близко приот пат, штираме от овде, сега ќе биде прв мој другар и треба да шутне, а да не тапне пред гол. Да видиме каков попсек има Матеј. Значи ова лесно вака мислам. Не, претходниот челендж беше потежок да кажам. Сега иде од подалеку и на крај ќе иде од гол на гол да видиме кој ќе е по. Идеме од поголема далечина. Шут број 2 за Матеј. Значи дечки, ева топката, ете го таму голот, значи треба овие деца кои сметат овде. Значи, како знаете, само треба да погодиш во голот, не треба да тапне топката, како знаете. И се идеме од гол на гол и после ако погоди, може да идеме од преку игралиштето и од таму да проба да даде гол. Чин, виш, он тренира футбол, знаете, сега кидиме како ќе биде од гол на гол и ако даде, мислам тоа полесно да речем од прехони ченич, ако даде, ке штира преку ограда од надвор од игралиштето, сега да изгледи да видиме како ќе биде неговиот друг шут. Еве го голот, еве а топката. Промаши голот за прв пат, сега ќе идам од различни далечини, дали он ќе ме снима и ќе видиме како ќе испане, значи јас на реца и видиме кој ќе победи. Сега треба го погледам од тега голот. Дај ма Ларко. Ија. Па да игра вака која штиравме колба, ќе ниш може преќе да ќе погледа. Значи така се он штира уш еднаш од гол на гол и после ако погоди преку ограда и тоа ќе биде тоа за победа. Еве го голот, еве а топката. Дечки, еве дофме позади игралиштето за последен шут. Еве а топката, е него дури таму на другата страна голот, сега штира. Прв покушај неуспешно удри во мрежа, сега ќе пробаме втор пат, видиме, има 3 шанси да погоди, сеќавме видиме како ќе биде вториот шут. Вториот обид за малце ќе беше и мислам дека тука би можел да го завршим видеото, зошто мислам дека е многу преголема далечина за погодиш гол. Сеќавме видиме треба да направим тамнел за ова видео и тоа е тоа за ова видео. Речки, тоа е тоа и за ова видео, се надевам дека ви се допадна, обавезно ставете лайк и субскрајб, а нека се видиме во нареното видео, дали ќе биде и тоа нешто во врска со футбол, дали некој квиз ќе преме со мојот другар и тоа е тоа.